Дали ќе му се суди на градоначалникот на Ново село Боро Стојчев, ќе одлучува Струмичкиот суд. Обвинителството во Струмица за 5 мина поднесе обвинение до судот за шверцот со цигарите. Покрај за градоначалникот, обвинителен предлог има и за неговото потесно семејство. Натоварен се става кривичното дело криумчарење. Заедно со обвинението до Основниот суд Струмица доставен е предлог за продолжување на мерката притвор за четворица обвинети, со оглед на тоа што јавниот обвинител ценеше дека се исполнети законските услови за нејзино продолжување. Во обвинителниот предлог пишува, обвинетите се товарат дека на 10 јули годинава, заеднички како соизвршители, избегнувајќи ја царинската контрола, пренесувале непријавени цигари од значителна вредност. По претходен меѓусебен договор, двајца од обвинетите во село Ново Конјарево, во две теренски возила натовариле 66 картонски кутии, во кои имало речиси 33.000 кутии цигари од марката Калипсо. Во обвинението е наведено дека други двајца обвинети со возила се опатиле по полскиот пат кон селото Бадилен, продолжиле кон граничниот појас меѓу Македонија и Бугарија, каде ги чекал петиот обвинет кој имал за задача да наблюдува и да ги известува за полициски контроли.